последната најава е дека либерализацијата ќе отпочне од 1 април. Што се однесува до стопанските субјекти, тие се подготвени да таквата либерализација ја прифатат со оглед на тоа дека од истата се очекува да имаат значителен бенефит. Нормално тука има и други учесници кои што треба да се подготват во делот на либерализацијата. За таа цел регулаторната комисија направи акционен план и тој акционен план за сега се спроведува. Значи нема најави дека либерализацијата ќе биде одложена, бидејќи сите точки со јасни обврски за сите чинители во тој процес за сега се исполнуваат. Се надеваме дека нема да дојде до ново пролонгирање. Возот на струја би се намалил, но повторно ќе кажам, малите хидроелектрани, нити било кои хидроелектрани нема да го решат енергетскиот проблем во Македонија, бидејќи потребата на Македонија од базна енергија. Значи во Македонија е потребно да се увезат некаде околу 3 терават часови или 3000 гигават часови годишно во главно модулирана, но во главно базна енергија. Значи хидроелектраните не се тие кои што ќе го решат проблемот да не се увезува енергија во Македонија. Потребно е да се направи термоелектрана од било кој облик, значи термоелектрана и нуклеарна, и електрана на газ, и електрана на јаглен. За започнување на постапка за објавување на тендерот за Чебрен е веќе донесена на владата. Следната недела треба да биде и објавена. Очекувам дека овој пат ќе има и заинтересирани, меѓутоа и ќе биде успешен, затоа што некои од условите веќе се изменети и на некој начин јас кажав и во пресконференцијата кога зборувавме за Чебрен, кажав дека на некој начин овој сите постапки ги искористивме како диалог помеѓу заинтересираните страни и државата и условите кои на некој начин беа побарани од инвеститорите, ние некои од нив ги прифативме и овој оглас е баланс помеѓу потребите и на државата и барањата на инвеститорите. Сметам дека ќе биде успешен и како што кажа и професорот, ние со тоа нема да го решиме барањата за производство на електрична енергија, меѓутоа ќе ги ублажиме ефектите од негативните ефекти за климатските промени и ќе ги исполниме нашите услови за зголемување на процентот за искористување на обновливите извори на енергија. Тоа е добро е како нов избор, домашен извор за зголемено производство на енергија во Македонија. Сметам дека одлично е што ја имаме соработката со владата и згора на тоа одлично е што ја имаме оваа можност на соработка помеѓу приватниот и јавниот сектор за развивање на производство на енергија од обновливи извори и USAID е со големо задоволство ги поддржува овие напори. Денеска во